Домашните и странските инвеститори добиваат нова можност за инвестирање во Битолскиот регион. Општина Битола продава 9 градежни парцели, на кои е предвидена изградба на индустријски објекти во зоната Жабени, класи на намена за производство, дистрибуција и сервиси. Станува збор за градежно земиште со вкупна површина од 43.436 метри квадратни, поделено на парцели со големина од 3.791 до 8.157 метри квадратни. Според урбанистичкиот план, објектите може да имаат најмногу приземје и два ката. Почетната цена по која општината ги нуди парцелите е 61 денар за метар квадратен. Во индустријската зона Жабени први отворија фабрика германската компанија Кромберг и Шуберт и досега вработија 2800 лица. Минатата година во зоната инвестираше и една битолска компанија од дрвната индустрија. Покрај овие инвестиции потврдени и влезот на уште две странски компании во зоната. Капацитет од делот на преработка на дрво од дрвната индустрија, односно производство на пелети. За оваа година имаме најава за две странски инвестиции кои што ќе почнат наредниот период. Една е турската Челмак, компанија која што се занимава во делот на производство на приклучна земеделска механизација со најнова технологија со CNC машини и постои од раните 70-те години. Другата е италијанската компанија Naturalia Food, која што работи во делот на прехранбена индустрија, во делот на дехидрација и мелење на зрнести производи. Сите заинтересирани субјекти кои сакаат да инвестираат во индустријската зона Жабени, своите пријави за учество на закажаното електронско јавно надавање треба да ги достават најдоцна до 23 март, а неговото одржување е закажано за 29 март.